Прилепска пиварница донираше медицинска опрема вредна 600.000 денари за одделот за урологија во Општата болница Прилеп во рамки на кампањата Мовембер на здравје за машкото здравје. Оваа компанија преку својот бренд Златен даб месецот ноември го посвети на глобалното движење за подигнување на свеста за редовна грижа за машкото здравје. Ноември стана символ за машко здравје во светски рамки и кај нас преку брендот Златен даб веќе неколку години е дел од нашата стратегија за општествена одговорност, кој се фокусира на подигањето на свесноста кај за рана превенција на најчестите болести, заболувања кај мажите, но и на општото психофизичко здравје кај мажите. Годинава, во духот на одбележувањето на 100 години од Прилепска пиварница, одлучивме донацијата да ја направиме на одделението за урологија при Општата болница Прилеп и нашата грижа и солидарност за градот да биде пример за тоа како треба да сите успешни компании во нашата општина ја поддржуваат и ја поддржуваат и ја сапортираат општината и сите нејзини дејности во градот. Со донацијата од 600.000 денари итно биле набавени два комплетни цистоскопи, како работен дел, телескопски дел, оптика со мост, без кој што било невозможно функционирањето на овој оддел. 1 денар од секое испиено шише Златен даб одлучи да донира во Прилепската болница на одделението за урологија најнеопходни инструменти. И во таа прилика сакаме да му се заблагодариме на директорот на Прилепската пивара, господинот Сашко Самарџиовски. Имено ние во ендоскопската сала си имавме, нели, опрема, но бидејќи долго време не беше набавена, тоа, знаете, се амортизира и стасавме до практично од неколку комплети само на еден комплет, кој што и тој беше скоро дотраен, односно практично и не гледаше. Значи, постоеше можност или да промашиме во дијагностиката. Знаете, ако гледате со половична оптика, многу е голема шансата да не видите некое мало туморче во мочен мехур. Постоеше и ризик да го прекиниме дијагностицирањето на основните уролошки состојби, односно патолошки состојби кај нашите сограѓани. Така да оваа донација дојде, како да се изразам народски, како мевлем на рана, односно баш она кога ни беше скоро најпотребно. Се препорачува секој маж со возраст над 50 години барем еднаш годишно да посетува превентивни прегледи кај уролог за рана детекција на голем број болести. Според статистиките, 40% од мажите помеѓу 50 и 60 годишна возраст страдаат од бениген простатичен карцином како најчесто заболување.